Коалицијата на невладини организации на општина Делчево за еднаков регионален развој ги препозна и детектира предлог проектите и препораките упатени до Владата на Република Македонија на Денот на идеи и истите се составен дел од содржината на програмата на ВМРО-ДПМНЕ 2014-2018 година. Коалицијата за еднаков регионален развој достави 36 идеи од областа на младинските прашања, социјалната работа и инфраструктурните проекти кои ќе овозможат подинамичен економски развој на општина Делчево. Од вкупно 36 предложени иницијативи, одобрени и вметнати во програмата се 24 предлог проекти, што за нас коалицијата претставува добра практика на двонасочна комуникација помеѓу невладиниот сектор и Владата на Република Македонија. Што во суштина се подразбира под овие иницијативи? Создавање на услови за младите лица од општина Делчево да ги реализираат сопствените предиспозиции преку културно-уметнички остварувања, спорт и спортски содржини, како и алтернативни форми за креирање на сопствени бизнис планови преку Агенцијата за вработување. Проектите за социјалната област се фокусирани кон социјално загрозените лица, стари и изнемоштени лица, како и маргинализирани групи со цел да се подобри квалитетот на живот на оваа популација преку остварување на нови сервис услуги и создавање на еднакви можности кон своите остварувања и потреби. Особено ни е чест и сме задоволни што успеавме обединето како Коалиција за еднаков регионален развој да ги истакнеме нашите локални проблеми и потреби на транспарентен начин и да добиеме позитивен одговор од Владата на Република Македонија. За нас тоа значи едно големо остварување пред реалните остварувања кои ќе престојат во нашата општина. Ние обединети успеавме да се наметнеме и да го дадеме нашиот придонес за иднината. Голема благодарност до Владата на Република Македонија.